Почитувани, Заев и Филипче му нуделе помош за судска постапка на доктор Жан Митрев во замена за неговата болница. Преку државните институции и инсталациите во правосудството, Заев и Филипче вршеле притисок врз доктор Жан Митрев за да на легален начин и по релативно ниска цена ја откупат болницата. Откако биле замрзнати личните сметки на доктор Жан Митрев, како и сметката на истоимената болница, тој бил спречен да продава удели од болницата додека траела судската постапка. Но Заев и Филипче тоа не ги спречило. Користејќи ја својата политичка моќ како власт во државата, ургирале да се тргне забраната за продажба на удели во болницата и му дале предлог на доктор Жан Митрев да им ја продаде болницата по багателна цена, а тие да му помогнат во судската постапка. Овој однос и начин на функционирање на СДС за нас не е непознат, но одговорност мора да има. Само да потсетиме, болницата Жан Митрев не е прва болница за која во јавноста се лифаруваа информации дека Заев и Филипче сакале да ја откупат. Изјавите на доктор Жан Митрев за односот на минатата криминална и корумпирана власт, предводена од СДС, Заев и Филипче, кон него и неговата болница, јавното обвинителство треба да ги истражи, а одговорност мора да има. Ви благодарам.